Албанија е во трка со времето. Очајниот крик на 7-годишното дете кое рано взори беше извлечено од потурнатините на петкатница во градот Туман, ја означи френетичната спасувачка операција. А денот само ги разоткри вистинските размери на потресот од 6,6 рихтерови степени, кој нешто пред 4 часот утрината ја погоди областа околу тромеѓето на Туман, Драчи, Тирана, со епицентар 30 км југозападно од метрополата. Бројот на жртви брзо надмина 15, а над 600 се повредени и сместени во повеќе болници. Спиевме кога се почна да се тресе, ги грабнав децата в раце и тогаш вратата се урна врз мене. Двете раце ми се повредени, страшно беше. Но почвата околу Драч цел ден не мирува. Десетици потреси, еден со магнитуда и над 5 степени натаму го тресат регионот, додека се утврдуваат штетите на со земја срамнетите објекти, како овој хотел од 4 звезди на 7 ката. Драч е претворен во град на духови, објаснува за Канал 5 македонскиот фудбалски интернационалец Баже Тодоровски, кој игра за тимот на Теута од Драч. Дополнителна паника, вели, создадува информациите дека нов, уште посилен потрес наскоро ќе го погоди регионот. Моментално Драч е скоро празен, бидејќи сите се заминати од местово или повеќето се надвор, никој не иде во зградите, бидејќи има најава за уште поголеми земјотреси, така да никој не може се да предвиди точно, меѓутоа се зборува дека е така. Голем број на полиција и брза помош, беше стварно многу силен и близко до мојата зграда. Има и луѓе да под натините се трага уште по голем број на луѓе. Апели со поддршка и понуди за помош стигнуваат од речиси целото соседство и од Европа. На терен се неколку илјади пожарникари и полицајци. Никој не може да го предвиди конечниот биланс на жртви, освен како што вели албанскиот председател, да се надеваме дека се ќе заврши на актуелниот. Ситуацијата е драматична. Цела Албанија е потресена. Се надеваме дека нема да имаме повеќе жртви. Денеска е важно да се биде со луѓето на кои им треба помош. Битно е исто така што побрзо да се евидентираат сите оштетени објекти. Денешниот земјотрес се смета за најсилен во последниве 3 децении во Албанија.